Силно невреме го зафати денес Делчево. Обилен дожд, следен од ветер, оштети неколку објекти и нивните покриви во центарот и други делови на градот. Иако делови од покривите беа носени и на улиците, за среќа повредени нема. Невремето започна некаде околу 12:50 до 13 часот, почна со тивок ветер, па потоа ветерот стана се посилен, во воздухот се чувствуваше како се да лебди. Успеавме во моментот на нашето движење по еден од мостовите во градот да го фатиме моментот како паѓа лимен покрив од една од зградите во центарот на Делчево. При тоа, за среќа, немаше минувачи, освен еден случај минувач кој, за среќа, беше од другата страна и се чудеше како е тоа можно. Меѓутоа, штетата остана потоа да биде отстранета, поточно да биде отстранет лимениот покрив од страна на полициски службеници. Граѓани јавуваат и за големо невреме на патниот правец Пехчево, Делчево Пехчево, кај Работивиште има паднати дрвја, до целиот патен правец, значи од некаде од селото Стамар до селото Работивиште. Има слики од возила како чекаат дрвјата да се тргнат. Така што ова беше брзо, би рекле, невреме, краткотрајно, еден час траеше, среќа најверојатно дождот кој потоа продолжи го успори ветерот и сега е мирно. Она што е, значи, најважно да сумираме е неколку паднати покриви, дрвја во центарот на градот, исто така заборавивме да кажем, уште едно дрво имаше паднато на патниот правец регионален, кои се расчистуваат од страна на екипи на Македонија пат, и штети кај граѓани кои што исто така јавуваат за паднати керамиди во нивните дворови.